Ние сме тука и се е во ред, само со едно мало извинување и до Медуза и до Сашо и до Воспочитувани, наместо композицијата која што ја најавив, зашто само јас да патам, ја слушавме грешник, меѓутоа добивме една добра слика. Сашо Борисовски, водителот и уредникот на емисијата Hard and Heavy, е ова попладне наш гостин. Кој се Медуза? Па, во главно, веќе како новинар, навлезен сум, значи, во сите сегменти на музиката, и како автор, и како текстописец, значи, музички новинар, уредник, водител, значи, рековме, напоменавме, и сум бил радиоводител, режисер, сценарист на самото, па потоа, точно. Па, морам да напоменам дека имам и во пишани записи, во блог бев, рок репортажи пишев, интервјуа, исто и на интернет, на македонскиот форум, Мака Метал форум, и таму бев, таму по псевдонимот Зевс, репортажи, исто. Значи, сето во главно, морам да напоменам, ова е ентузијазам, од љубов. Значи, целиот живот го посветив на ова. А се си бара своје жартување на сите медиуми, на сите средства во промовирање, презентирање, запознавање со сите чекори, во сите сегменти. И едноставно, бидејќи ова е мојот начин на живот, на стил, морам да се надоврзам пред ова, пред да го образложиме за Медуза. Всушност, не од основно, него од средно, бидејќи во бивша Југославија, знаете како беше да те видат со коса. Сега немам јас коса, поради имав долга коса. Напоменувам дека стално се маргализирани рокерите, демека негативци представени стално во дали во телевизија, во филмови, во се. И бев јас со тие одредките, тогаш беа 85 души во Битола, да не правиме тетовирани, за тетовирани се знае кој беа. Повратници од казено пропорни домови, или од Јанато Кептен Малце, или од ромите некој. Да, не, а редко беше, тогаш и тогаш се сеќавам. Средно кога бев, нема да зборуваме кој, директорката ме повика, бидејќи не сакав да ја истрижам косата. И ми вели, како може ти, па ти овде нешто створаш? Јас против система, против обшеството, дојди горе, па психолог ќе ми викаше, социолог, па, па зошто ќе ти представува ти, па мора, не знам, зошто мам да се стрижам, зошто вие не се стрижите? Ама јас сум женско, па јас сум машко, ама оти, пам, та и та професорка е со кратка коса, па... Имаше ли проблеми, долгата коса едно, и специфичниот тош, начин на... Баш тој сакам, и јас само му одговорив кратко, кратко му одговорив, па му вам видете, ако ме прашате, му вам ќе ви кажам, ако сте му вам верник, христијанин, тогаш вашиот идол, Исус Христос, бил со долга коса и брада. Зошто не го сметате за негативец? Ако сте аристократ, тогаш сите царови, грофови, престиж било долга коса да се носи, нели? Да ги барало одржавање, дори тие ше немали коса, перики ставали. Ако сте интелект, горе, па психолог, ке ми викаше, социолог, па... Па зошто ќе ти представува ти, па мора, не знам, зошто мам да се стрижам, зошто вие не се стрижите? Ама јас сум женско, па јас сум машко, ама оти, пам, та и та професорка е со кратка коса, па... Имаше ли проблеми, долгата коса едно, и специфичниот тош, начин на... Баш тој сакам, и јас само му одговорив кратко, кратко му одговорив, па му вам видете, ако ме прашате, му вам ќе ви кажам, ако сте му вам верник, христијанин, тогаш вашиот идол, Исус Христос, бил со долга коса и брада. Зошто не го сметате за негативец? Ако сте аристократ, тогаш сите царови, грофови, престиж било долга коса да се носи, нели? Да ги барало одржавање, дори тие ше немали коса, перики ставали. Ако сте интелект, царови, грофови, престиж било долга коса да се носи, нели? Да ги барало одржавање, дори тие ше немали коса, перики ставали. Ако сте интелект, немали коса, перики ставали. Ако сте интелект, сте интелект, интелектуалец, тогаш сите Никола Тесла, Ајнштајн, сите биле со долга коса со брада. Ако сте едноставно, значи, интелектуалец или... Кој беше одгласот од тоа? Ехото, збесна, ли? Збесна, збесна, збесна. И ми вели, јас дојдов, јас тебе да ти кажам, а ти да ми кажеш да си стрижиш или да си ги земиш документите, бидејќи ова не е земјоделско или стопанско, ова е реномирано, деме, престижно, па мора да бидиш со кецелјан или работна носевме и деме... Кој е епилогот?
Сашо се шеташе со покуса коса или го смена училиштето? Не, мораше, за жал, мораше да погледнам на стегите. Сега толку едноставно се му е дозволено, се, дори обетки имат на секаде, се, се што се не представува никако. А иначе Медуза обстојува 24 години од 90-та година, од минатиот век, корените према музиката со авторството започнуваат од основно училиште, од Колеканински, значи, уште 83-та година, првиот бенд ни е Бог трио, па потоа Liberty and Justice, 84-та, тој беше и првиот воедно во Македонија, хардкор бен, пожестоки, бидејќи не знаевме многу да свириме, беше поедноставно за свирење и побрзо, и кратки беа песните, а текстовите им беа, ама пораката е битна. Liberty and Justice, слобода и права, 84-та година во бивша Југославија, значи СФРЕ, замислете, па потоа Демонјак, 86-та година, и настапивме на рокфестот, и Грета Оджакова тогаш беше дојдена со ночарчина, новинарка, и го чувам ден денес се аргументовано, а вика, шо музика, прв пат во живото ја слушам, умо да те ги извај. Тој беше првиот спид метал бенд во Македонија, на водници буквално. Значи, се имам аргументовано, со записи пишани, со аудио, со видео, во угодно, во многу бевме се први, предвестници. И се гордеам, затоа што јас го посејав семето, сега нека ги жнејат плодовите. Сега е толку едноставно, ти купува татко ти гитара, тогаш не можеше ни гитара да се купи, та паните ги прават не. Точно, точно. Има и секако работа. Но ако нема љубов и ако нема искреност... Ти го имаш тоа. Ти го имаш тоа, го имаш и слухот, умееш да свириш и гитара, умееш и да пееш. Медуза е твоје дете. Добро, тоа е релативно, за мене најбитно пораката. Ако имаш што да порачаш, бидејќи музиката за мене средство за изразување на чувствата, значи тага, љубов и така натака, и имаш нешто да кажеш, што го представуваш. Значи, самиите зборови кажуваат премногу. Еве, ќе кажеме, Медуза има од 90-та бунтовник со причина. Значи, самиот збор колку тежина има. Бунтовник со причина. Потоа, глас на изгубената генерација. Еве, сега работиме за композиции или за албуми? За албумите, за албуми. Има премногу композиции, требаше премногу албуми да снимиме. Само морам да поменам дека 87 година исто Саркофаг има бен, тој беше првиот треш бен и снимивме EP Минута за мртвите. Тој беше кај Точакот, значи се е аргументовано, имам исто и бевме први, значи во Македонија, и дури пуштивме во Белград 87 година програма Обои за демо бендови Студио 202. Добре. Се викаше, значи се имам аргументовано. И од Белград викат, и тоа на македонски беа текстовите. Так. Минута за мртвите, Робија, Проколна, така. И кога ги слушнаа тие, о, од Македонија. Ова да дојде од Хрватска, од Словенија, века, не сум зачудена, ова од Македонија, на македонски. Невозможно нешто, да. Па вие сте били македонски. Па покасно, излегоа многу бендови, ама бидејќи ние бевме хендикепирани затоа што бевме од Битола, Битола стална сметат како провинција, мада тука Битола допринос дава во се и се што, поготово во музиката. Но... велиш, треба да се има порака која што ќе се пренесе и треба да се умее да се знае да се пренесе. Ова младава генерација нешто ја критикуваат, не била бунтовна. Се согласуваш ли ти? Каква е споредбата? Кои се групите сега, кои се групите порано, вие кои што бевте? Можеш ли споредба една да направиш на генерацијата? Времето е сосема различно. Точно, да. Системот е различен. Вредностите на системот се различни. И поинаку се вреднуваат. Сега секој може да сними, и секој може да си дозволи да си купи гитара, без разлика дали знае или не знае. Секој може да сними спот, секој може да го презентира на секаде спотот. Тогаш, знаеш, какви имаше 10 пати ќе го прегледат во СФРЕ, дури да стигне. На крај не излеговме и во македонската телевизија со она. Јас дури спотови, однесов тука приватни издавачки, и он ми вика,
види го малиот испот, каде бе ова снимено, ми нема шанса, ми ли на бета треба ми го доисиш, не вака на аудио, нема шанса се презентира тука. Шо е ова текстовето, ништо само со балада, и зато настапивме со балада тогаш, и бевме на првиот там плак во Југоисточна Европа заедно свиратме со Владко Стефановски, со Медуза, значи многу имаме настапувано заедно, имав чест и задоволство, тогаш толку беше макотрпно за да стигнеш до таму. Сега секако можеш, платиш и друг ќе ти сними текст, друг ќе ти сними музика, друг ќе ти напиши текст, друг ќе ти сними спот, а ние се сами со љубов правевме. Од се се одеше, импровизиравме, точно. Но направивме, да направиш од ништо нешто, е тоа е тоа. Тоа е вистинско. Медуза, годинава, што ќе прави? Медуза веќе е во студио и го снима новиот материјал. При крај сме, завршуваме. Тоа е трет албум, иначе многу премногу ја имаме, премногу обструкции, како секаде знаете. Ние сме демократски колектив и се си преоставува, но голема благодарност што имам подршка, бидејќи за секој сопруг стои успешна сопруга позадин. Ако немаш подршка, ништо не е бидат без подршка. Значи, голема благодарност од бидејќи жртвуваш премногу, не само енергија, не само финансиски и то замисли од фамилиарниот буџет на ова време, во ова период. Да. Друго е некој ти плати општината да ти плати, не ти. Так. Секој така може. Друго е некој ти сними или да ти напиши текст. Ама нема то драж некако. Знаеш колку ми е мило после толку години, и кога ти ги пеат текстовите во првите редови. Гледам сега свират бендови, онака прозирно ги гледаат. Не се сервирани, него бомбардирани со спотој, со се, една песна не му знат на бендовите. Так, е, тоа е разликата. Затоа што нема искреност, нема порака, нема креативност, нема визија. Тоа е толку пресликано. Нема... Ние, сега е толку се достапно, како што рековме, на интернет. Толку семпој можеш да кажеш, толку вештачки, толку не дури... Тешко е да се препознае тоа. Не мора ни да го свириш, не мора ни да знаеш, едноставно само пас, копи и готово. Толку е едноставно, зато нема жар, зато нема драж. Замисли ти, немаш гитара, поечало не можеш да најдеш. И свириш на оние што се сеќавам 80-тите, наоѓавме поечало. Не дека немаше пари да се купи, имаше премногу пари тогаш, но за жал немаше техника, не можеш да се купи. Требаше од Германија, нега, но тешко беше да се... Сега баш обратно. Сега има толку кинески преплавени појачала, гитара, инструменти, тапани за без пари, а многу малце бендови има, за жал. Затоа што нема креативност. Јас гледам, уште тогаш ми веле, дај нема пари ова, дај да одиме со тезга. Јас, извини, не можам да се проституирам. Јас сум уметник, јас сум боен. Јас ова го работам од душа, од срце. Јас, музиката ми е за средство за да ги пренесам чувствата. Јас сум бунтовник, не би бил тогаш јас тоа, или плейбек. Не можам. Јас едноставно тоа го правам. Тоа е повеќе од мене. Е, тоа е љубовта кога е поголема од се према музиката. Начин на живот, на стил. Музиката како музика настрана. Во овој временски период се одлучи наместо низ музика да се изразуваш, се одлучи и текстовите, односно објави книга поезија. Точно, да. Зошто поезијата? Зошто баш на тој начин изразување? И тоа беше некаков период, некоја фаза од твојот живот? Па, бидејќи мораше да се мине. Од основно, значи од училиште, од школските клупи, тогаш почнуваш поезија да пишам. И едноставно поезијата е преточува во музика, бидејќи имав порака, сакав гнев за социјални неправди, за бидејќи рокерите се тие, тоа не била за системот, за општеството. Едноставно зато ги критикуваат, ги оцрнуваат. Него во позитивна смисла, јас сум верник, да, верувам и љубам. И затоа сум тука и за себе оставив и фамилија и го продолжувам тоа. Едноставно сакав да оставам и запис од таа поезија. Неколку пати првотно стално, знаеш, обструкции, се треба сам, но ето ми излезе во пресрете на невладина организација тогаш форум и таа е всушност три книги во едно, а имам се уште и се надевам нема да чекам уште 20 години за да издадам наредната книга, бидејќи од кого беше издадена беше тоа 2009 година, баш февруари, значи пак некој јубилеј. Се со февруари, одржано? 5 години од кога излезе на книгата. Книгата се вика Крик од душата. Самиот збор колку
кажува многу. Крик од душата. И таму има три книги. Македонски плач, што е човекот и уште еден дел од животот, фактички беа споени и беа за една голготна транзиција, која ден денес се надевам, крајот ми се наоѓа, се надевам и верувам дека крајот му е на таа транзиција, значи на таа голгота. И всушност беше напишена, позади книгата стоеше, заборави да ја донесам, од бунтовникот со причина, со минута за мртвите, за изгубената генерација. Значи сите со овие наслови, од композиции и од албумите. Значи се со порака и за една голготна транзиција. Значи тука има еден велик од мене, тоа е една за мене револуционерна поезија, тоа е една рокерска поезија за мене, патриотска поезија. Ќе се најде нешто во новиот албум од тие песни? Да, и ги има во сите албуми и ќе ги има и едноставно всушност патриотизмот таму од самиот почеток, уште во бивша Југославија, спишував за Македонија. И дури имам песна за Македонија. И бевме првиот бенд на Балканот во наводници, тоа го пиши реномиран новинар. Добра. Од Рок Експрес од Србија, така, бидејќи јас ми ги пратив овие записи, дури тогаш касети, замислете, касети овие беа, замислете, ве молам, дали некој знае како изгледа една аудио касета? И од тој период, и всушност, кога му испратив овој цел материјали и гледа, не си го продаве Колјо Чифлиго, значи не си ја продаве Колјо Земјата. Ова напишано имотот, символично, тоа е инструменталка, увод. Так. Беше, значи, во цел албум. И всушност, кога слушна, па вие сте првиот вели метал бенд со фолк елементни, што има внесено неправилни ритми, овие македонски ритми. Да. Точно, тоа ги има направено Владко, ама Владко во рок верзија. Ние бевме први, значи, предвестници во се многу работи. Дори први бевме со лого. Кога виде Владко Стефановски самиот лого, тоа кога му однесов со на првиот амплат, во југоисточна Европа, во Кавадарци, во Балкан киното, и му представив ова лого со налепница и ми делев налепници таму, се сликавме и иди Владко Стефановски и ми вели, што е тоа, јас вам налепница ова логото и може ли ова да го имаме со гордост, задржи го ова слободно. Види го е малио, и јас толку години свирам од краја на 70-те, а лого вакво не е на... 74-та лид Цепелин први, тоа го стоја. Не, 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 мислам, зборам за Македонија. Зборвам за светот јас. Начинот ми ја напиша, тој е, значи, професионално. Сега кога прајат, не се прајат на професионално. Се срце се душа. Медуза, душата ја има се уште. Дали во февруари ќе чекаме 2015-та албумот да ја промовираме или ќе се тргнете од февруари? Веќе при крај сме, со голема помош и голема благодарност за Саше.